Lipnici na priznanието инженерски пръстен. Почитувани министерки, цени директори, декани, професори, драги пријатели, сакани охриѓани. Денеска сме тука на Плаошник, на изворот на писменоста и на знаењето. За соинженерски прстен да им се заблагодариме на 15-мина извонредни млади луѓе, кои се посветиле на благородната инженерска професија. Но, зошто велам дека инженерството е благородна професија? Бидејќи македонската држава била воспоставена од основците, но била изградена од инженерите, и тоа во буквална смисла на зборот. Со своето знаење, со своите вештини, инженерите од сите дисциплини успеа да ги преточат идеите во реалност и со тоа да ги задоволат потребите не само на државата и на економијата, туку и на граѓаните. Вие, инженерите, стоите зад сета јавна и приватна индустријска и технолошка инфраструктура, без која не може да се замисли ниту една модерна држава. Вие ги изградивте градовите, фабриките, коридорите, ги осовременивте земјоделството, производството и комуникациите. За ова сведочи инженерската институција и комората на овластени архитекти и овластени инженери, чии што членови биле и се уште се вклучени во сите важни процеси. 8 децении по формирањето на Асномската република, се соочуваме со нов предизвик. Тоа е да изградиме нова дигитална република, која што ќе може успешно да се приспособи на глобалната дигитална трансформација. Како што интернетот стана нервен систем на планетата, така забрзаната дигитализација го менува, речиси, секој аспект на животот. Напредната роботика, автоматизацијата на производството и вештачката интелигенција се повеќе влијаат врз пазарот на трудот. Денеска успехот на државите веќе се мери врз основа на нивната способност да ги искусат придобивките и да ги минимизираат ризиците што со себе ги носи дигиталната економија. За да успееме во овој голем потфат, потребни сте ни вие, младите инженери, како неимари на новата дигитална република. Знам дека некои од вас ќе учествуваат во изградбата и во усовршувањето на нашата дигитална инфраструктура, крвотокот на државата, на дигиталните коридори што не поврзуваат со светот. Со вашите патенти и проекти, сигурна сум дека ќе придонесете кон зголемување на ефикасноста на државната и јавната администрација преку дигитализацијата на јавните услуги за граѓаните. Знам дека некои од вас ќе се вклучат во дигиталната економија, во создавањето на се посовршени процеси и протоколи за автоматизација на производството. Верувам дека вие ќе го отварате стопанството кон дигиталниот пазар. Некои од вас ќе продолжат во образовната и академската сфера. Поедно сум сигурна, ваша задача е да им помогнете на младите генерации, од мали нозе да ги прегрнат науката, технологијата, инженерството и математиката и да ги засакаат STEM областите. Во некои земји, децата учат да кодираат уште пред да научат да читаат или истовремено и да пишуваат. Тоа е новата реалност. Со се што ќе правите, верувам дека ќе придонесете за изградбата на таа моја и ваша, наша дигитална република. Но освен од вашата љубов кон благородната инженерска професија, успехот на овие потвати зависи од заедничкиот ангажман на државата, на академската и на бизнис заедницата. Тоа подразбира
да ги осовременуваме наставните програми, да ги стипендираме и наградуваме најуспешните. Јас интензивно зборувам за софократија, период на најумните. Државата мора да ги поддржува вашите иновацијски проекти, да ги поттикнува стартапите и технолошките паркови и да вложува во иновацијските екосистеми. Државата има обврска да направи се што може за да создаде услови вие и вашите колеги професионално и кариерно да напредувате тука, во нашата заедничка татковина. Од успехот на ова партнерство меѓу инженерите, државата, академската заедница и стопанствениците ќе зависи и успехот на нашата дигитална република. Со таа мисла ви честитам на признанието инженерски прстен и ви посакувам многу успех на секое поле што сами ќе го одберете. Благодарам.